Господине Велјановски, почитувани колеги праденици, да го запазиме редот и да почнеме онака како што вие барате со повикување на членот деловникот. Член 85 од деловникот на Собранието на Република Македонија во својот став 1 вели: Председателот на Собранието се грижи говорникот да не биде прекинуван или со друга постапка да не биде ограничуван во слободата на говор. Господине Заев, собидовте субави зборови и низ реченици ве замолувам да упатите многу закани од ова собрание. Дозволете, дозволете. Ја сакам искрено да ве замолам. Прво, да не се обидувате да го одземете основното право на пратениците на говор. Знаете зошто? Заради тоа што одземање на право на говор на пратени значи одземање на право на говор на народ кој гласа. Прва работа. Втора работа. Ве молам, се обраќам, ве молам, мислам дека нема потреба од суфлери, господинот Заев. Второ, да ве замолам, многу искрено и многу човечки, да не се обидувате да направите државен удар, не почитувајќи, ве молам. Ве молам, замолете ги колегите, немате потреба, немате потреба од колеги, не дови којето на место. Се надевам дека ќе се разбере. Се надевам дека ќе се разбере. Искрено ве замолувам како човек. Искрено ве замолувам како човек да не мислите дека избор на председател на собрание надвор од процедура, надвор од оваа сала, надвор од оваа зграда ќе е нешто што ќе направи добро за Република Македонија. Ве замолувам да разберете дека нити тој председател ќе биде Аирлија председател, нити таа влада ќе биде Аирлија влада, заради тоа што на таков начин ќе ја дотолчите и ќе ја дотерате до крај поделеноста која што и ден денеска, за жал, е на високо ниво во Република Македонија. Затоа вам ви се обраќам. Затоа вам ви се обраќам. Јас можам да разберам дека сте под притисок на многу луѓе кои што се надеваат на функции и на позиции, но вие ја носите одговорност. Вие лично ја носите одговорност, таква ви е улогата и таква ви е позицијата. Затоа што ако пратениците не зборат, ако пратениците не зборат, се надевам дека е искрена молбата и јас искрено ве замолувам. Ако пратениците не зборат, не дај Боже ќе дојде време народ да зборува, а тоа не е добро. Ни за вас, ни за нас, ни за некого друг. Тоа ќе направи најголема возможна штета за Република Македонија. Јас сакам да потенцирам. Јас сакам да потенцирам дека треба многу разум, треба многу трпение. Благодарам. Да завршам мислата, господине Велјановски. Многу разум, многу трпение и ширење на погледите. Не може во ден кога еден од вашите најавени коалициони партнери кажува дека услов е редефинирање на идентитетот на Република Македонија како држава. Благодарам, вие, господине Димовски, да го зборите, благодарам.